Скопје. Е, таму беше навистина гужва. Знам, бев, видов. Да бе, и отиде. Мислев дека ќе можеш сам да се справиш, ама кога видов како Благица ладно си помина крај твојот шарм, мислев да дојдам да те спасувам. Ама кога отиде по неа во женски тоалет да ја бараш, мислев дека тотално откачи. Е, тоа беше навистина удар за мене. Се надевам дека сѐ е во ред со Блакче сега. Абе, ова е Балкан, ние сите тука сме многу емотивни. Балкан, Балкан, Балкан. Ова е Балкан. Ама и жената балканска има многу трема, ти текнува на Николина? Ми текнува. Е, од толку трема девојчето не можеше гласовните способности да си ги покаже. Е, не можеше, ама кога и се погоди песната „Зидови“, ти текнува како добро испеа. Не ми текнува, ајде да видиме. Знаеш кај се наоѓаш? Знам. Каде? Во македонската балетна аудиција за македонски дом. Вистина! Ориентација проверена. Некогаш собава беше со љубов преполна, сега сме во неа сами јас и тагата. Милион прашања, а во секое од нив. Пеј, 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 ама нешто друго пеј. Пеј, не застанувај, пеј. You are the one, you're my number one, the only treasure I ever have. You are the one, you're my number one, anything for you 'cause you're the one I love. Мене ме интересира една работа. Дали некогаш некој ти има кажано дека знаеш да пееш? Па, уште од голема желба имам, уште од мала возраст имам голема желба да станам пејачка. Уште од голема желба има мала возраст да стане пејачка. И јас имав мала желба од голема возраст да пораснам. Колега, Виагру сакаш ли? Меѓутоа, за жал, јас сум висок метар и шумска јаготка. Виагру? И овие нови Виагра, брат. Дилер. Ово е подјазична Виагра. Да бидеме објективни. Мислам, не. И од мене не. И самата знаеш дека ова што го видовме не чини, така? Леле, Ненад, како си помина покрај тебе? Иако се увери дека има одлична ориентација, Ненад сепак реши да ја следи и да се увери дека сѐ е во ред. И тоа во женски тоалет. Ама дојде само да те прашам. Ништо страшно. Зашто така ме избегаваш? Што е проблемот? Чекај сега, те изнервира они таму или затоа што не те пуштија да плачеш? Дека не сум дала никој. Ако си ти сигурна дека имаш талент, што? Едни тројца во жури комисија да ми кажуваш дали не да пееш или не знам. Сѐ е во ред, ќе се смириш? Пробам. Така е, и поздрав до сите гледачи. Поздрав. Леле, на така ми не ми се верува. Сите мои слики што ги чувам, што ги редам и одредувам, само една не ми дава мир, од глава не излегува. Гардист? Да, да. Ајде да те чуеме. Никогаш не сум имал многу да ти дадам, никогаш, само љубов како дете искрена, но не ти беше доволна. Пе ба пам ба па бам, пе ба пам ба бам. Стоп. Таман ќе го загрееме. Стоп. Тешко ми е кога ги пеат песниве. Ајде нешто англиски, те молам. Life is a book and you gotta read it. Life is a story and you gotta tell it. Life is a song and you gotta sing it. You got to know how to live it. Гардиста, бе, кај ти отиде гласчето, бе, брат? Па не знам, англиското ми е послабна страна. Добро, добро, немој толку тажно да не гледаш, па ќе не расплачеш. Ајде нешто друго, ајде. Нешто Балкан, ова е Балкан, нешто. Тоа, брате! Бреговиќ, нешто, ајде, ајде. Ајде, ама и да играш као тоа. Балкан, Балкан. Упс. Милица. Како се викаше тој? Милица? Еј, Љубице, Љубице, правиш ми, Љубице, за зубице. Еј, стисни ме, стисни ме. Ај, уште еднаш те молам, продолжи, бе. Љубице, Каков текст, брате, ако тоа длабочина. Ова е Балкан, Балкан, Балкан. Не можеш да го разбереш ти, коле, ова е Балкан, Балкан, Балкан. Љубиш ме ко палавица, није те срам, а Београд, Београд, ја безобразан, не едном, не два пут, три пута че, а Београд, Београд, три пута по нашки е. Кај Балкан? Те молам, гардиста, уште еднаш, сконцентрирај се! Ово е Балкан, Балкан, Балкан. Ово е Балкан. Дали некогаш ќе ја заборавиш оваа песна? Гледаш како е боле. Хопа! Редеше чекање? Да, не третирам малце. Давам пауза, сепак ја давам. Не, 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 остаја раката. Постојано кон предизвик, со мојот чекор сојузник. Ова срце најде лек, ќе те љубам еден век. I've been down to the bottom of every bottle. These five words in my head. Николина, ајде да ни пееш, те молам. Може било која песна? Значи, не било која песна. Која било песна? Не можам да почнам. Што е? Баба Трема те нападна? Да. Која песна сакаше да ја пееш? Ајде, ќе ти помогнеме ние. Не, ќе почнам само. Де си ти, на, на, ни, на, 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 запеј, ни, на. Не можам, не можам. Николина, смири се, заборави на ова фотосесија што беше. Фотографиите ќе ти ги испратиме. Николина, ај полека. Значи, може нешто, и англиско не е важно. Може српска? Како не, како не, како не. Немој таа, немој таа, ме потсетува на една женска, жити мене, немој таа. Како вака сега, Николина? Ненад ми кажа дека надвор си пеела топ. Што е работа? Не сум пеела ја. Значи си се чувала за овде, така? Не, ама трема ме фати за тоа. Ајде, спушти топка. Може некоја песна што ја сакаш ти? Било што, отпеј ни нешто да те чуеме. Не кашлај. Ови, не можам. Дара убаво ја почна и баш ќе ми биде криво ако не ја слушнам. А и јас исто таман се наместив, се викам Дара ќе ја слушнеме и гледај се. Да. Ајде, обиди се со Дара уште еднаш. Ако Али е тоа. Ѕидови, не било која, мислам. Ѕидови. Ови ѕидови душе имају више него ти. Соба стиди се и она каје се, а тебе је зар не? Баш брига! Фотосесии, пеење, чуда се дешаваат. Ајде, мрдни малце. Абе, пајте што дека се. Не, си смеете. Чекај, во етер сме. А, сме. Погледнете што се случува во Тетово. I am beautiful no matter what they say. Yes, words can bring me down. I am beautiful in every single way. Yes, words can bring me down. Oh no. So don't you bring me down today. Ајде ќе те замолам да ни дадеш еден македонски рефрен. Македонска? Народна или? Поп. Не пеам толку македонски. Ќе треба да испееш. Е, па се што да правам, не слушам толку. Јас мислам дека се е јасно. Вака сега, не сакаш да пееш, при тоа имаш 15 години, што значи дека според правилата не треба да си тука, а од друга страна не правиш ништо да не убедиш да ги скршиме правилата. Што има врска тоа? Ти се караш со нас? Сакам да продолжам да пеем, од мала пеем и да ми во музичко средно. Тоа е одлично, ама дај нешто македонско. Може Јовано Јованке да запеам? Може. Не може. Леле. Дај нешто забавно македонско. Македонски поп идол. Добро, чекај да ми текне. Ајде, ајде. Ајде, девојче. Оф, не ми текнува сега. Кажите, ве молам, пример, ајде. Песна некоја од Елена, од Каролина, од Тоше Проески. Има ли ден за нас да откријам дека сум крив и дали на, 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 на. И така. Повеќе од две песни не можеш да испееш. Имаме голем проблем. Шо имам проблем? Сега мора сите да ги знам. Сите ли песни морала да ги знае? Ле, ле, ле. Па не, ама да речеме, еве, четири песнички може да се знаат. Јас сум тука дојдена само за пеење, не за друго. Па како? Ти се расправаш со нас. Ние сакаме да ти помогнеме, ти самата си одмогнуваш. Не ми се допаѓа твојот однос кон целава работа, а си навистина талентирана и музикална. Мислам дека си тврдоглава девојче. Јас мислам дека нема врска. Ова докажува дека си ти вредно девојче, дека ти работиш на себе, дека си научила многу песни, дека си се спремила за Идолот, но дека тука има нешто што ние не знаеме да го видиме кај тебе. Она е дојдена тука за пеење, не за нешто друго. Чик, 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 погоди, шта ми треба, шта ми годи. Чик, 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 погоди, шта ми треба, шта ми годи. Здраво, јас сум Бобан Србиновски. Бобане, што ќе ни се пофалиш? Нема што да се пофалам, сакав само да испеам песна. Вистински професионалец, а? Па, да не губиме време. Па, јас не мислам така, ба. Не биди толку скромен. Ај сега за казна. Испеа Боби, баш ми е гајле. Ама таа е детска, бе. Што има врска, песна си е песна. Важно е македонска. Ајде. Ајде. Боби, баш ми е гајле, нема да плачам по тебе, дека сум нула, но ти си едно разгалено дете. Боби, сѐ што ми рече, знам јас е масло на светле, а јас карај сега, ти си откачено петле. Здраво. И се? Ништо, нареден пат повеќе среќа. Боби, баш ти е гајле. Бобан Милосавлевски, представи се. Бобан Милосавлевски, овде си напишал дека кога си бил Бобан Милосавлевски во училиште, си добил награда по физика и на дипломата пишувало за Бобан Милосавлевски. Физика добив награда у прва година. Прво на регионално, второ на државно. Боби, ај, Омов закон на брзинка вака, стреси го. Второ место државно, прво место. Омов закон за отпорници. Уште сум забрал тоа, сега за пеење дојдов. Шо човек ќе беше? Знаеш ли ти? Сега Омов закон не знаеш. Не знам. Борзеево движење сигурно не знаеш. Да, ама знае осмоза што е. Молим? Осмо за прва година. Осмо за прва, така. Престанете веќе. Стојни бранови, на пример, исто му. Тони, доста, Игор, доста. Ајде, Бобе, почни да пееш, молим. Василевски. Во твоите очи што тајни кријат, илјада скршени срца спијат, ако моето е едно од нив, затоа јас сум самиот крив. А што е, што застана сега? Многу ме збунивте у почеток, се тресам, цел дур пеам, не можам. Ја мислам дека треба да гласаме. Дај сега, кажи ми ја. Чекај, чекај, прво формулата, да ја чуеме, после ќе гласаме. Да ја чуеме, ајде. Да гласаме. У е И по Р. Како, како, како? Не, ај, од почеток. Полека. И по Р е У. Боби, да ти ја скратам маката. Формулата е У врз Р е еднакво на И. Голем поздрав до мојот професор по физика. Благодарам, благодарам, благодарам. Кој ме бутна во прва година. Е, вакви на натпревар ќе победат, ние ќе паѓаме години. Ајде видиме таа финтичката што ти кажав. Да видиме таа фамозна ката. Ја! Еве. Стегна вака. Доста те концентрираат, многу поставуваат прашања, некои се збунив и се тресев цел. Стварно? Да, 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 да. Што те прашуваат? Врска нема Омов закон. Значи, забрев на пеење, значи, со полага физика горе. Со шеска број.